Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев го посети новороденчето и неговата мајка, 52-годишната Лилјана Миткова од Кочани, која пред неколку дена се породи во болницата Мајка Тереза во Скопје. При тоа тој и честитеше на храброст и упорноста и истакна дека овој случај предизвикува обшта радост меѓу граѓаните. Затоа сакаме да испратиме силна порака дека упорноста носи успех и дека секоја жена која сака да биде мајка треба да биде упорна, а резултатите ќе дојдат сами по себе. Заблагодарувајќи се за вниманието и поддршката, мајката Лилјана истакна дека таа и бебето се чувствуваат добро. Многу сум задоволна, искрено, тимски работат. Тоа немам збор, немам соодветен збор кој да го потребам за нив. Секоја мајка, да, тоа се одминат и годините, не треба никогаш да се откажуват, треба само да бидат храбри и ако имате зацртана цел, цел успехот е многу позитивно. Упорност е мајка на успех. Да, и треба да се многу позитивно. Градоначалникот Илиев ја искористи и можноста да се сетне со директорот на специјалната болница за гинекологија и акушерство, доктор Башким Исмаили, и да се заблагодари за грижата и негата кон родилката од Кочани.